Празникот Свето Богојавление Водици, кој што Светата православна црква го празнува на 6, односно на 19 јануари, во зависност од календарот, во последниве години зема на масовност околу неговото чествување. Од година во година пријавувањето на кандидатите кои што ќе скокаат по Светиот крст е се поголем. Конкретно за годинашнава прослава имаме најавено 98 кандидати, од кои 10 се девојкиња, меѓу кои најмалото е 2005 година родено, а најмалиот учесник во сета таа манифестација е роден 2007 година. Како и лани, така и оваа година, фрлањето на Светиот крст во водите ќе се изврши во аквапаркот Салида во Прилеп со почеток во 12 часот. Но должен сум да укажам на тоа, односно да апелирам до нашето граѓанство, дека со ова не почнува прославата на празникот Богојавление. Имено, претходниот ден на нејатка, 18 јануари или 5 јануари по другиот календар, ние во светите храмови при нашиот град служиме посебни часови посветени на тој ден и истиот тој ден всушност го извршуваме големиот богојавленски водосвет. Меѓу нашиот народ има едно размислување кога вика дека главната манифестација ќе се одржала на базенот. Не, јас би рекол, чествувањето на празникот започнува во 4 часот наутро во сите храмови во нашиот град. Околу 6:30 до 7 часот утрото завршува Светата Божествена литургија, а после Божествената литургија пристапуваме кон извршување на Светиот Богојавленски водосвет во сите храмови во нашиот град. По тој повод ги поканувам и ги повикувам сите наши верници за нивна масовност, како на Светата Божествена литургија, така и на фрлањето на Светиот крст во водите на аквапаркот во Салида. Оние што се фрлаат по Светиот крст, повеќе се фрлаат за свое лично здравје, за здравје на своето семејство, а поклоните се споредна работа. Но ни овој пат поклоните нема да бидат исклучок. Ние како црква, станува збор за Светата православна црква, на оној кој што ќе биде најуспешен. Светата православна црква, односно храмот Свето Благовештение и Плевското архиерейско наместништво му доделува икона со ликот, односно со крштевањето на нашиот Спасител Господ Исус Христос во реката Јордан.